Шо спориш? Што се деси? Ле, шефе, бе, те читам на интернет дека ќе се стопирани парите од ИПАРД програмата, е. Нема веза тоа, па пред неколку дена демантиравме, остави глупости. Чекај бе, слушај, слушај бе, добро. Е. Ајде. Европската комисија потврди дека е стопирана исплатата на средствата од третата транша од ИПАРД 3 програмата во Македонија поради истрагата и апсењето на поранешниот директор на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството. Бе, еди европски. Читам, гледам. Абе, место да кажат алал да ви е, го фативте тој багабонтот, го стрпавте таму у затвор, да не наградат, они гледај шо ни прават, позади грб ни играат. И шо? Кого они тоа го казнуваат? Мене или тебе? Да, шо? Ја и ти имаме парица? Па има. Па имаме парица, бе. Они ги казнуваат оние кутрите земјоделци. Не, бе, ова нема смисла, ова стварно, значи, стварно ти кажувам, ова нема смисла. Дај бе ние да си идеме со Русите, со Кинезите. Остави овие од ЕУ, бе, види што ни прават. Ама е батали сега Руси и Кинези. Е, па добро, што да правиме тогаш? Па ништо, ќе преземеме некој чекор, е. Е, па како? Сега нема потреба да демантираме, чим они тоа го потврдуваат, окей. Ама ние, знаеш што, ние сега ќе се вадиме да речеме, вака ќе збориме дека ова е привремен прекин на средствата. Значи не е стопирано, привремено е. Така, тоа е прва работа. Втора работа, малце ќе глумиме увреженост. И ќе викаме, бе, зашто сега ги казнувате нашиве земјоделци, што се они криви за тоа? Трета работа, ќе викаме и вака, значи, немој, Брисел, вака да си играш со Македонија, заради тоа што ќе се појави евроскептицизам кај македонските граѓани во однос на Европската Унија. Сите ќе мислиме дека не не сакате. Да. Сфаќаш? Сфаќам. И на крају краева, дечко, ќе дојде нова година и све ќе се заборави. Да, е па ништо, да почнеме да глумиме увреденост, да вежбаме. А? Треба да вежбаме. Ајде. Еве сега замисли си дека таму се камерите. Добро. И вака. Фаца, увреда. Добар ден. Значи, прво и основно треба да сватиме една работа. Ова не е стопирање на средствата, туку ова е само привремен прекин. Прва работа. Втора работа. Ние мислиме дека не е во ред на овој начин Европската Унија да си поигрува со македонските земјоделци. Тие за ништо не се виновни. Исто така, ваквото однесување од страна на Брисел може да доведе до евроскептицизам кај македонските граѓани. А? Многу си јак. Јако, а? Абе, прејак си. Ау, секоја чест, шефе. Значи, секоја чест. Многу јако. Ај, сега ти вежбај. Значи, камерите се таму. Евроскептицизам, бе, да, аха, тоа е, мислам, треба да го форсираме тој збор. Леле, колега, слушај вест. Европската комисија за медиумите потврди дека е стопирана исплатата на средствата од третата транша од ИПАРД 3 програмата во Македонија поради истрага и апсењето на поранешниот директор на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството. Шо збориш, ма? Дај да видам, дај да прочитам. Еве ти, бе, еве. Европската комисија. Леле, радост, еј! Леле, браво, браво! Леле, лепота, леле, Брисел да си жив и здрав! Шо се радуваш? Е. Ти се радуваш, а земјоделците тагуваат. Како тоа, бе, колега? Ба, не дека се радувам, ама ми тоа е убаво вака на душичката, само момент. Што? Е, чекај. Ало, Венче, шефе, слушај, Европската комисија ги стопирала средствата од ИПАРД програмата. Да, да, само што прочитавме од интернет, шефе. Не бе, какво зезање, нема со ова зезање, неќам срчка да ме удри. Е, фала, шефе, фала многу, ајде, пријатно. Шо вика? Шо вика? Вика да купиме шампањско, да се напиеме ко свињи, он частел на негова сметка, ова било супер вест. Е, па слушај, ти оди купи шампањ, ќе се летвосаме, како у добра стара времена. Слушај, и купи и мартадела и вегетичка да си замезиме, да не пиеме на гола. Проблемо, и чачкалици ќе купам, ајде, ајде, ајде. Ајде.